Вардар обично луѓето кои што се наспани и имаат енергија идат на концерти, ама нема врска, више кога имаш карти ќе идеш на концерт, како виде сега, го треба да спиеш на концертот. Така. Така е! Anyway, ако сте ми го гледале видеото на Инстаграм, добив две карти од VIP, фала ви VIP и тоа, картите не се само од VIP, туку картите се VIP. Значи ќе бидам у VIP. Криво ми е што не успеав на Стива Оки да отидам, затоа што Опа! Затоа што имав работа, јебеш му матер. In 400 meters, at the roundabout, continue straight to stay on Boulevard Turistico, R1301. Добро. Ти ќе ми кажеш, пичке, али у секој случај втора опција најдобро ми беше Вини Вичи, пошто многу ја сакам музиката на Вини Вичи. Моментално се движиме на кај Ацо, можеби Ацо има да ми понуди нешто за неспиење. Кафе. Ето го Ацо. Не знам кај треба да идам, у ствари, морам по него да идам, јеби га, мора да го трпам ова. Мора да го трпам. Ти кажува кај да одиш, а? Ко дома се понашаш. Што е ова? Па да, релативно дома. What the... Тука добар! Сега, Петар, како направиме, се паркираш тука, да не сметаме на никој, да не затвориме. Кај си мислиш? Иди си. Иди си. Ќе ги видиш, најубави гости има Ацо стално. Затоа ни нас не прима. Види го Ацо као голф играча. Дај, новчаникот се чува во ова џепче и тука и клучеви и све, дур не ти висне, педер, вака да Види, брат, види, брат, сега, пример, ова џепче, ова џепче служи само за новчаник. Кога ќе напуниш 70 години, за све ќе ти служи тоа џепче. А најчесто ќе имаш лишпети кериги. Тоа ќе си мезиш. Тука се ставаат цигари, онаква мека кутија, педер, една по една за да си ги вадиш. Иначе, еј, Кике, сме малце пичондри за брза возња. Кога не го знаеме возачот. Да, особено кога не го знаеме возачот. Мислам, и Ацо, пример, да ме вози. Види колку е брз, би се плашел и од Ацо. И у ствари, овие се тица, сите се лабави, no one, Иван и Кике. Види како ти све... Види што ти значи нечиста умачкана камера. Свети убо, а? Да, сега си свети... Свети ебам. Свети јадам, свети пијам, свети... Абе, сега за да си исфлексам, треба вака со златна валка да... Као, нешто као, као, како треба. Шо ако е златна, ќе ја шитнам после да ти ја. Баш да ќе извадам некој карат. Ме врат! Научна пат. Здраво, здраво. Мачко. Браво, Кике! Ивона, не седи така на седиштето, сврти се таму, ајде напред. Професорке! Ми смета тука, не можам да спијам. Нашиот Бритни Спирс Toxic, том, тарарам, тарарам. Ај, тивко. Пука пињата, пука шината, пука пеката, е. Ова би било најбесплатното и најбеспотребното возење у Комбе. Ја не знам што се деси. Ја не знам што е со Комбе, зошто сме тука. Не ми е јасно. Ако не ти изгледа вака косата, не си си поминал убаво на журка. Знаеш дека не е нешто многу лошо. Знам дека после некое време стана малце хаотично ова, али отприлика тоа беше таа. Журката беше феноменална, после се најдовме со други будали, исти како нас, може да ги видовте, може да ги познавте, може да не е ваш проблем. Али сега ја идам да спијам, пошто треба да станам за сега и да возам. Прекрасно. Имајте убав престој пред YouTube. Останете во добро здравје и расположение. Excuse me, we have a question. What is your biggest dream? My biggest dream is to swim. No, this is your biggest dream. Чувствувам како место да пливам. Стварно нигде не одам. Кај ќе идеш бе, седи тука? Цуцај палец на... Follow me. Чекај, не иде водата на таа страна? Стефан, на која страна иде вода? Натака или натака? А мења како? А, двосмерна е оваа, добро. Ширинка. Ајде, Иван, значи сега би пробал ли пак да испливаш? Сега ќе пробам пак, ама не сум сигурен дали ќе успеам, затоа што летачки објекти. Нема теоретски шанси, ама кога се качам. Ајде, Иван, за кого вежбаш? За Македонија! Гледај како се излегува. Па, па. Па ти успеа! Јако момче. Браво! Иван и Стефан се храбри момци. Тие решија заеднички да ја препливаат реката. Окей, им оди сега за се. Ја преплива fucking реката. Вие го бара помош! Шо помош, си стигнал до таму, шо е сега? Леси се врача кучи. Раскошен. Како беше вашето искуство? Како е на другата страна од реката? Брзо. И бесно? Ова се две работи што најверојатно ги имате видено само у GTA. Човек што вози по купачи, второ, човек што влага у кола од сувозачко. Пошто влагање од возачко е за пич. Ајде бе, дечко, дај вози, аман, за џабе ли те плаќаме, за џабе ли плата земаш, вози! Ти да возиш, пич. Хо, раче како си пркна да ти е. Ја мислам дека сме најлабави у цел сообраќај. Мислам, не дека другите нешто видов дека се напети, али мислам дека не е возможно да постојат полабави од нас во ваква ситуација кога има застој пола сат и нас не боли кур што има застој пола сат. Ние си се журкаме во кол. Да, се журкаме. Не, не, не мора. Ајде. Ајде, копирај. Ајде, копирај. Нема да ми е прв пат, мислам. Се придвижуваме. Не, се придвижуваме. Нема гајле, не можам, мислам, не. Па реално, со минус 5 на сат вози. Така, у рекорд се враќам. Ждригна, бепче. Ајде да спиеш се. Па можам да одспијам, да ти кажам искрено. Ај ќе те будам. Викни ме, ќе може да возам. Само што го будев од попладневна дремка. Може би вака, не е проблем. Се придвижи. Тај малце ќе мрднам, ќе си прилегнам пак после. Кажи до кај да возам, ја не гледам право. Ере, уште малце, шефе. Тамане? Тамане. Да кочам скроз? Кочи бе, кочи, ајде. Скроз, скроз, скроз. Скроз. Продолжи се, спи си. О, памтиш ли, Христина, вака кога спиевме во Америка, само на паркинг, не. Не спиевме на сред улица, на застој. Немаше вакви луксузи. Стварно, ние во Америка ко примитивци, господе, по паркинзи спиевме. Да, тука си имаш цела улица за спиење, мама. Стварно. Дремни си, дремни си, уживај. Сакаш песничка? А, си заспа. што ми текна. Ја не го одјавив ова говно. Ама се прибравме вчера и заспавме. Ама пич. Тепани. Ама фала ви, педери, што гледавте овој влог. Ако ви се направи кеф од друго гледавте, оставете лајкови, еден лајк. Ако имате уште еден акаунт, оставете уште еден лајк. Обавезно сабскрајбнете ми се на каналот, затоа што наскоро следуваат многу влогови, пошто конечно ќе ебено идам на одмор. Служувам ја одмор, мислам така, одмор. Ќе патувам По целиот свет, ќе барам на секаде. Иван Мон. Али наредни влогови очекувајте да ми бидат од Малта, затоа што ќе шетам у Малта и таму ќе снимам, затоа што ќе Така ќе пливаш. Знаеш како ми крцка тука? Се гледаме забрзо, педери, се гледаме у Малта и ај, вака ќе го.